Во однос на прашањето дали ДКСК ќе поведе постапка за лицето Христијан Мицковски поради разлики на вредноста на имотот, пријавен од негова страна во анкетниот лист од 2017 година како директор на Елем и анкетниот лист поднесен во 2024 година по избор за пратеник во Собранието на Република Северна Македонија, нема основ за поведување постапка од причина што наведеното лице во меѓувреме не извршувало друга јавна функција. Не дупат. Во однос на наводите дека Христијан Мицковски во анкетниот лист поднесен во 2017 година не пријавил имот, ве известуваме дека е настаната застареност за евентуална прекршочна одговорност во конкретниот случај. Значи, тоа што лажел и не ги пријавил, застарено е, не може да се поведе постапка. Образложението за Горан Момировски. Целиот имот вредеше 12 денари. Во изјавата за имотна состојба и интереси на Горан Момировски забележани се невообичаено ниски вредности на пријавениот имот. Причина за тоа е што при пополнување на изјавата во полето за вредност, износот се напише со употреба на точка или запирка, на веб страницата на ДКСК се гледа само бројот пред точката, односно запирката. Не, не дупел Горан Момировски. Точката и запирката.